Сопственикот на аптекарскиот бисер Зегин Благој Механџиски вчера донираше спортска опрема наменета за членовите на истоимениот пингпонгарски клуб Зегин од Берово. Опремата се состои во нови дресови за сите категории на играчи, како и тренерки со кои во иднина нашите пингпонгари ќе настапуваат на првенствата низ државата и пошироко. Сопственикот Механџиски на вчерашниот настан во присуство на бордот на директори на компанијата Зегин истакна дека оваа поддршка за младите во областа на спортот ќе продолжи уште повеќе, бидејќи тие се иднината на сите нас. Чест ми е да ги претставам директорите од Зегин, кои сега моментално наследуваат и ја продолжуваат традицијата на Зегин аптекарски бисер на Македонија. И посебно ми е драго што ги промовирам и пред оваа идна нада, пошто јас секој пат сум се, како да кажам, определувал за младите и во нив сум финансирал, дали е тоа во спортот, дали е во кадрите, бидејќи тие се нашата иднина, така да тука дојдовме во Берово, за да го промовираме, од сега поозбилно ќе ја земеме во обзир таа иницијатива на вака ентузијазми деца, родители, кои даваат сѐ од себе, а тоа е најмногу, бидејќи сѐ што имаат даваат. Таа е најскапа онаа инвестиција, да речем, што дава човек сѐ што има. Значи, даваме на тие млади деца и сакаме да соработка со нивните родители, тренери и така натаму. Ние ќе ги поделиме од се заслужили, ама тоа е малку. А ние се договориме со неколку дека тие што се втори да бидат од следната утакмица одма да ги тепат. Тренерот пак на пингпонгарскиот клуб Зегин изрази задоволство од донираната опрема за дечињата и упати голема благодарност до компанијата Зегин за поддршката која несебично ја дава уште од почетокот на формирањето на пингпонгарскиот клуб во Берово. Денешниот настан за што се собравме од клубот Зегин Берово е да се заблагодариме на газдата на клубот Зегин, Благој Механџиски Зегин, зашто има донирана опрема за дечињата за клубот. Опремата се состои во дрес, шортс и тренерки. Значи, комплет сега сме облечени, како што доликува на еден спортски пингпонгарски клуб. Голема благодарност од мое име, од име на дечињата, од сите во клубот, зашто сега стварно заличуваме на клуб и тоа што го заслужуваме. По судење на многу клубови во Македонија, тоа е клуб со најголем подем во последните 30, 40 години во Македонија. Тоа се должи на напорна работа, значи работиме секој ден по 3 часа во денот. Дечињата се мотивирани, знаеме како да ги мотивираме, има желба многу веќе, како што е развиен клубот, нови дечиња да се запишуваат во клубот. Точно е дека имаме мали талентирани деца, дека имаме деца кои се повикани во репрезентацијата на Македонија. Инаку, големите успеси за период од 2 години од постоењето на пингпонгарскиот клуб Зегин и првите и втори места освоени на натпреварувањата на државно ниво го прави нашиот пингпонгарски клуб еден од најдобрите во државата и единствен клуб кој за толку кратко време постигнал врвни резултати. Целите на ППК Зегин се излез и натпреварување на меѓународно ниво, каде со помош на компанијата и сопственикот Благој Механџиски се надеваат дека ќе го достигнат и овој предизвик. Следниот период, како што најавија од клубот, 10 натпреварувачи од градскиот клуб ќе учествуваат на меѓународен камп во Крупањ, каде ќе има претставници од неколку држави од регионот, како што се Хрватска, Србија, Босна и Романија.